In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon and wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks. Гањево на настава во едно училиште во Скопје заради некој ученик кој што родителите не сакаа да го прифатат, ваков бил, однаков бил, значи не ми е конкретно тоа целта. Пред известно време се вратив од проба, малце сум трокиран, ама ќе ме разберете што сакам да кажам и што е најважно, не сакам да бидам разбран погрешно, затоа што ние имавме еден случај со едно од моите деца во училиштето кај што учи, беше донесен ученик од некоја друга школа, проблематичен. И тогаш родителите нешто као еден од родители ви инициираше родителски, беа на родителски од директорката, педагогот, класната, Ја тоаш кој што ме дал Господ, отворено реков, ќе имате проблем. Прво, она што ме натера да земам збор е тоа што цело време одредени девијации што покажувало детето и пред да го донесат во оваа школа, да го прифатат, јасно ми укажува на некои работи и она што цело време беше, ама детето вака, детето така, детето вака, детето така, ама тоа е дете, ама тоа е дете, ама тоа е дете. Еден родител исто кој има искуство со ова пенологија и со млади, воспитување на, значи, овакво, не е битно што работи сега. Чисто се обиде да објасни дека тоа треба да му се помогне, да му се покаже љубов до овадан. Работата е во тоа што емпатијата исто така може да биде опасна во одредени ситуации, како и безчувствителноста, што може да биде опасно во одредени ситуации. Што сакам да кажам, ако некој покажува дете од 13, 12, 13 години евидентно насилничко однесување, кое што на некој начин ги пробива рамките на некое прифатливо однесување, дури и кога е бесно, дури и кога е нервосно и испровоцирано. Ако неговиот бес и насилство ги пробива тие рамки на она, сакам да кажам, кога е претерано, не можете више тука да зборите детето вака, детето така. Ќе му дадеме љубов, мора да му покажеме љубов, мора. Значи, тука се треба некој да има во системов, треба да има таков систем што ќе ги проценува тие деца. И што нема да се занимава со тие, како да ги кажам, инклузивни, да не кажам некој полош збор, инклузивни методи, туку реално да ја согледа ситуацијата. Никој не е против инклузивноста. Јас, кога сум бил копејц, у клас ми имале дете со понамалени способности од ние нас, така да кажам, нормални ве оваква, 4 години со нас учеше. Чак што више, никогаш природно ни било во тоа време. Кога сме биле осмолетка, да нас никој не научил на инклузивност, ние тој збор не сме го познаале. Природно ни било да го викнеме и него кога шетаме низ мало, кога ова, кога она, кога одиме на екскурзии, да биде со нас. Не е битно што он почутлив, што не збори, што му треба време да свати. Бил со нас. Тоа нас не било нормално, никој нас не научил на тоа посебно, ни класната, ни било кој. Но, сакам да се вратам на ова. Значи, доколку овие работи што ги кажав се екстремни, родителите со право се бунат, затоа што многу често се случува едно лошо семе да ги расипе сите јаболка во гајбата, едно скапано јаболко да ги расипе сите јаболки во гајбата. А да не зборуваме дека што ако тоа дете, насилството во тоа дете, спремноста да направи зло, кој што наоѓа во тоа дете, што ако се иманентни на него, на неговиот карактер, на неговиот табиет, не можеме тука да зборуваме, дете има 12, 13 години, 14 години. Не е луѓе дете, тој е човек што има голем проблем и што може да биде веќе опасен по околина.
Никој вака не размислува на овие проблеми, затоа што ние уште немаме сенс за тие работи. У држави кај што правеле тешки срања, трагедии и вакви деца во наводници од 13-14 години, веќе почнува и да ми се развива сенсот дека не е све кажи инклузивност, насме се од уво до уво, ја и сега ќе глумиме со жалување и емпатија. Не бе, треба системот да има одговор за вакви работи. Не можеш такви деца да ставиш, пак ќе кажам, во некоја нормална средина. Не можеш. Мора да се најде решение. Така беше случајот и тогаш. Јас тогаш го кажав тоа на директорката на состанокот, кој знае колку ме загледа како чудак, како лудак, реков проблемот затоа што ги гледам влагаат у патетики во некој, како да ви кажам, неиздржани емпатии. Чекајте да видиме, нека почне да доаѓа во школа. Они више го пуштили уствари во школа 2-3 дена. Али сега ова постфестум. Викам, ќе решите проблемот така што ќе обратите или не знам што ќе кажете, не може тука, најдете му друго решение. И што се случи? Не помина ни месец дена, истиве родители на состанокот во групата. Има проблем со малиот, има проблем. Па еден од родителите што го инициираше состанокот, па зашо више те нема да реагираш петиција кога потпишуваа родителиве да се тргне од оделението и така. Не бе, викам, луѓе, ја моето го кажав на родителскиот, другото е ваше. Ја многу убаво ви кажав што ќе се случи. Сега како да ви кажам, сега направивте уште полоши за тоа дете. Затоа што прво му го пуштивте, му рековте, ајде и после месец дена уште поголеми драми со петиции, со такви работи да се тргне до вода. Не знам дали до сега ме разбирате што кажувам. Значи, не мора да, не се работи ова конкретно за овој случај во сега у нашево училиште. Зборам општо. Значи, без разлика за каква за каков различен тип карактер со не знам какви мани, недостатоци се работи на дете. До одредена граница можеш да ја тераш приказната за инклузивност. И апсолутно ја сум за тоа. Ама од одредена граница натаму, она што викаат кога некој ги преминува црвените линии, не можеш да го ставиш у клас со, пак ќе кажам, у наводници нормални деца. Не можеш едноставно. За никој не е добро тоа. Доста се возите на тие патетики, демагогии, дете, дај да му помогнеме, да покажеме тоа. Не, едноставно деца на таква возраст, барем, сега не сум психолог, но знаеме дека на 13-14 години имате деца кои што више Господ не им помага. Се тука философското прашање, постои ли, не е битно, иманентно зло во човекот што му доаѓа со раѓање, или тоа е последица на одредени околности во кои расте, фамилија, воспитување, тие бихевиорални овие амбиенти, карактеристики и така натаму и така натаму. Да не навлагаме у филозофии. Ама ќе мора да се слушате дека има ситуации кај што таквите млади луѓе, ќе ги наречам, не можете више да ги гледате низ призмата дека се деца и дека се неспособни да нанесат големо зло и дека ова и дека она, па и да расипат другиот. И таквите особи, ако он носи, пак ќе кажам, не се факете за зборов, некој иманентно зло во себе, во света, па таквите личности многу лесно прават следбеници, поготоа на таа возраст кај што индивидуацијата не е завршена, 8-9 оделение, 7 оделение, децава се у пубертет уште. Многу лесно создава следбеници, такви кои што почнува да го следат баш затоа што е дрзок, арогантен, лош на некој начин и тоа привлекува на таа возраст. Почнува да го следат, тргнуваат по нивни пат, затоа го реков она, едно скапано јаболко може цела гајба да ја скапе. Да не збориме за некои потешки последици. Значи, многу е битно оваа држава да се разбуди во поглед на некои работи. Системот да се разбуди. Па имате специјални училишта и за посветов и за такви деца со, ај ќе кажам, побунтовнички карактер, поагресивен карактер, што покажувале знаци на прекумерно насилно однесување, нова нона.
па системот не се откажува од нив, прво ги праќа у такви училишта што се за малце такви ученици, како ги викаат тие, не знам, синдроми, не се ни битни што ги измислија овие последниве 30 години што ги измислија. Па ќе го прати у таква школа, па тамо имат други методи како се справуваат со нив, како се обидуваат да ги изнесат на прав пат, да ги постават на вистинска траса. Ама не, како да ви кажам, ама не бутни ги сега тамо, овие од ова школа го неќеле, го избркале, им рекле на социјални работници, правите што знаете, овие го донели у друга школа, директоркава, пошто не знам пример, у таа друга школа, пошто е страв, нели ова, она од политички фактори, да не нешто, некој пререче вамо, тамо, па нешто да и се заниша фотилјата, дајте, ајде, ја ќе опримам. А сите свесни дека детето е проблем. И на крај, после гнуалката, реагираат некои родители, и на крај родителиве криви, родителиве немале емпатија, родителиве немале сенс, родителиве немале чувство за инклузивност. Не знам сега малце може така зборам, не знам колку ме разбирате и колку сум разбирлив. Али едноставно не може секогаш по секоја цена да се бркаат резултати, тоа ми е муабетот. Негде луѓе, дајте да се помириме сега, па не зборам за конкретен случај, ама има такви примери. Негде нема помош. Или го зима некоја специјална установа, за без разлика за што не е битно, и се обидуваат да го стават на некоја ова пруга, кај што ќе биде најдобра за него, за неговиот понатамошен развој, да прерасне во, нели, корисна индивидуа на едно. Или и таму ако не може да помогнат, се знае што се случува у светот. Многу деца од таквите школи со деца со посебни вака што се потреби у смисла на ако се преагресивни, пренасилни во таа смисла. Уште од тие школи веќе ги гледаат дека нема спас за него, го пушта на улица, после 2 години прави што прави, иде у затвор, кој на доживот, на кој на помалце години, зависи што напред. Ама тие муабети дека се родителите немале чувство за емпатија, дека ова нема. Значи исто толку неодговорно тоа да го кажеш, као што да кажеш по секоја цена некој дете да се откажеме од него, затоа што немаме решење. Иста е работата. Само што понекогаш и треба да си признаеш дека кога немаш решење, немаш решење. И тука твоите ингеренции завршуваат, дали како директор на едно нормално школо, ќе кажам, дали како класна во едно такво нормално школо, како родители, да кажеме, на други деца кои што со такво дете учат во ист клас во такво едно нормално школо. Апсолутно се слагам за она другоно. Дека ние сериозни проблеми имаме со нашиве нормални деца. Затоа што заради такви односи, ја керка ми ја префрлив од најмалата ја префрлив од Војдан во Христијан Тодоровски Карпош. Кога кренав раце, кога видов дека тој систем тамо не може да го направи она што ја го барав година-две претходно. И на краја прашав, сакаш ли да те префрлам тамо? Сакам, тато, претходно нормално се со некои луѓе така што се видов, исто ми предложија, ви како тоа не се менува едноставно, најубаво за детето да ја префрлиш. Ја префрлив и сега си е тамо окей. И со учење се подобри, а да не зборам за вака дека си најде нови другарчиња кои што на друг начин се однесуваат со неа за разлика тука како се однесува и така натаму и така натаму. Значи нема, едноставно мораш сам да реагираш у одреден момент. Ама ти претходно си предупредувал милион пути. И они знаат дека го имаат тој проблем, дека 60 кусур деца си имаат заминато, го имаат напуштено школото, имаат од друго, ради слични вакви проблеми. Затоа кажав, овие нормалниве деца, што нели влагаат на категорија на све нормални, све нормала, нема никаков проблем, нема проблем со ова, нема проблем, у нормала се да кажем. Па такви деца колку има за сериозно наблюдување.
Само што ние немаме систем кој што го прави тоа. Образовниот систем не е така конципиран. Тие интеракции, тие односи да се следат меѓу учениците во одредени оделенија, поготоа ако некој родител им посочи, имате проблем, кој јас што им посочував, неќете да го видите, имате проблем. Имате деца кои што отворено кажуваат, така во група еден алфа, дете у групава е алфа, дали девојче, дали мушко, им кажува на останатите, немој да си играш со неа заради, немој да си играш татко и не и купил ролери, немој да си играш татко и не и купил точак, немој види ги патиките се најкама од бит пазар најко од 1500 денара, од 1200. Мене ова поише ме загрижува него вие, да ви кажам искрено. Но добро, муабетот ми да поентирам. Значи родителите, сега не знам ни што точно тоа дете тамо, значи не навлегувам у тоа Лазо Ангеловски, како се викаше школата. Но родителите имаат право да реагираат, сега ви ги кажав од кои причини. А сосема друга ствар е, што системот, државата за 30 години, наместо да се крадеше по 3 до 5 милиарди години евра на, не знам, секој 2 години, секој 3 години, до сега можевме да имаме такви школи што ќе се занимаваа со вакви проблематични деца и немаше да се случува ова. Да не зборам со деца со други посебни потреби поврзани со некоја ментална инсуфициенција, со некои синдроми и така натаму и така натаму. Ке цветавме. Да не се крадеше толку многу, мислам, сакам да кажам. Така да, тие либерални финтици, инклузивност, ај да бидеме емпатични по секоја цена, ај деца се, дете му треба љубов, такви демагогии, мислам, тоа се тешки демагогии. Знаете за шо ви зборам. Една тинејџерка ке имате дома, па не можете веќе на 16 години за нормална работа да и како да ви кажам, да ја сугерирате дека не треба да ја прави, дека најно ви влага у едно уво, искаче у друго уво. Се раѓа тоа тогаш првиот инат, непризнавање на авторитетот, прво на родителот, прво на ова, прво на она, мисли дека светот почнал со неа, дека она највише знае, дека ти си демоде, ти си глуп, ти си... А да не зборам за овие другиве случаи. Не така. Не знам, ја сакав уште некои детали да кажам, но ајде, имајќи обзир кон некои ствари и кон некои овакви ситуации, намерно не ги кажам и највише од све ми беше да не бидам погрешно сватен. Па на крајот на криштата, па не дека не сум навикнат да бидам погрешно сватен, така да кој како сака нека ме свати. Ај. In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a light and a line, you light up the skies. Pause on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks.